едноставно да ги споите заедно професијата, улогата на сопруга, на мајка, улогата на граѓанин во Прилеп, како што не препознаваат. Значи, тоа е едно комплексно прашање, кое што бара да се вложи пред се труд, внимание и желба. Секоја професија е специфична за себе, независно дали треба да ја обавува маж или жена. Меѓутоа, со оглед на тоа дека живееме во едно општество, каде што стереотипите за поделбата на професиите помеѓу мажи и жени постојат и се нагласени, тогаш мора да прифатиме дека борбата за правата на жените, за политичка, за економска, за социјална рамноправност со мажите, мора да ја носиме и ние, жените, во прв ред. Меѓутоа, сметам заедно со мажите. Жената е под голем притисок во денешно време да би постигнала успех на секое поле. Пред се треба да биде добар родител, треба да биде добар партнер, пред се успешен работник, за да има своја кариера. Сето ова бара големи одрекнувања и голем притисок со кој треба да се носи, за да го издржи секое едно секојдневие, кое е премногу долго, а некогаш е премногу кратко за да се постигне сето тоа. Нити во брак, нити во семејството, посебно во општеството, едни без други не можеме. Нити жени без мажи, нити мажи без жени. Дали се работи за домашни обврски, семејни обврски, обштествени обврски, сегде си требаме двата пола едни на други. Мојата организација е невладина оркидеја со членки. Појчето се занимава мене со трибини, со сдружење. Имаме членка тука во нашата организација. Еднаш се избираме во неделата, ни мери притисок. Имамо здравство трибина. Нашата организација претежно е за традицијата, пренесување на традицијата на помладата генерација во однос на готвењето, на рачна изработка и према то вклучени сме во овие светениколските сарми што се прават, така да и тука имаме и помлади учеснички. Ги викаме со нас да се дружат претежно. На тој начин, да видат како работиме, што треба. Го сакам градот. Ги сакам граѓаните на Прилеп. Сметам дека добро се живее во Прилеп. Луѓето се комуникативни, сакаат да се дружат, да му обрнеш внимание, побаруваат и обратно. Меѓутоа сметам дека недостасува поголема почит од жена кон жена. Со тек на време се покажува дали некој стварно го бидува, не го бидува, па било маж или било жена, ќе биде истиснат од било какви процеси и текови. По професија сум историчар на уметност, значи изложби, театри, кино би сакала многу од се срце. Имаме од се помалку во градов, ама не доволно. Моето мислење и на членките од моето сдружение е дека треба да има поголем број на трибини кои се однесуваат пред се на здравјето на жената, безбедноста при работата. Исто така имам приметено дека и многу малку се обрнува внимание на традицијата. Таја ни е како основна алатка во која ние како работиме, па затоа и сум го приметила тоа.